Комисиската седница во Собранието за стратешки инвестиции денеска се одложи. Во салата пристигнаа само претениците на владеачката СДСМ, претениците на ВМРО ДПМН, на ДУИ и на Алијансата за албанците не се појавија на закажаната расправа за предлог законите. И вице-премиерот за економија Фатмир Битики ги чекаше претениците да ги представи аргументите дека со најавените инвестиции во енергетиката граѓаните ќе имаат голема корист. Нема да има комисија поради тоа што нема кој. Опозицијската ВМРО ДПМН поднесе 40 амандмани за измени на текстовите на предлог законите за стратешки инвестиции. Пратеникот Бојан Стојановски вели дека со ваквите закони ќе се направи деценицка штета на македонскиот енергетски систем, а целта според него е брзо богатење на високи партиски членови на СДСМ. Со носењето на овие закони, на овие инвеститори им се дава привилегирана положба. Република Македонија се става во подредена положба што е недозволиво по нашиот устав и се суспендираат низа закони кои важат за сите останати во правниот промет. Експерти енергетичари од самиот старт, кога владата ги најави инвестициите, беа против ваквите проекти. Нивното образложение беше дека не смее да се распродаваат државните ресурси на странци. Дополнително, според нив, проектите немаат никаква економска оправданост. Бараме Државната комисија за спречување на корупција да отвори предмет во врска со стратешкиот проект Митилинеос, кога е наративна постройка Скопје, поради сомневање за можна корупција, а до основното јавно обвинителство Скопје ја поднесовме како иницијатива за покренување пред истрага поради сомневање за можен обид за кривично дело поврзано со корупција во врска со донесувањето на закон и договор за стратешкиот проект Митилинеос, кога е наративна постройка Скопје. Тоа што претениците на ДУИ не се појавија денеска на закажаната седница само ги потврди информациите дека владеачката коалиција не е едногласна по прашањата за стратешките инвестиции. На неколку пати ДУИ побара овие закони да се повлечат, а инвестициите да се реализираат во некое подобро време. Но, СДСМ смета дека сега е моментот кога државата треба да стане партнер со странски инвеститор и да гради електрани во земјава, а од тоа бенефит да имаат граѓаните. Ставот на експертите дека капитални инвестиции од областта на енергетиката мора да се градат со државни пари. Во спротивно, се уништува суверенитетот на државата.